Седам вчера во кладилница со перо напола. Значи на димакот му е напола. Не наполи, како што би било логично, затоа што кога ќе добие ливчена спортска, веднаш добивката ја дели на пола. Пола ја уплаќа повторно на ново ливче, а пола ја носи на жена му дома, па така се додека него утне ливчето. Еднаш перо напола влегол во кладилница во петок, а се вратил дома во понеделник са бајле и на жена му и лупнал 153.749 евра на масата и грмнал: еве жено, да не ми го дрвиш више, зашто седам у кладилница по цел ден. Перо напола го фати седмото ливче цело, на што жена му онака алчна и суетна како секоја жена на македонец му одговорила: добро перо, вечер кога ќе си легнеме ќе добиеш цела дунда, пошто не си ме пипнал 6 месеци со сите твои кладилници. И перо си легнал у дневна соба на кауч, малку да дремне пред сексот, затоа што 3 дена немал спиена, нели, чекајќи ги ливчињава, ама заспал ко топ. И жена му изгледа не ја разбрала ова форава со заспивањево и кога се разбудил по 2 дена, ни жена му ја немало дома. Ни жена му, ни оние 153.000 евра и кусур. И после тоа перо напола разбра дека жена му е во Австрија или во Австралија, е бемлига, една буква чуда прави. И перо напола од тогаш нема фатено повеќе од 2 ливчиња. И секојаш кога ќе го утне следното ливче, пцуе на глас: перо, перо, да ти бам глупиот, како не ти текна дека ти правиш женски малер со тоа сексот. Но не се. Да се вратам на суштината, а тоа не е во случајов пола или цела дунда, зашто искрено да ви кажам, ја пола дунда немам видена, а не знам како изгледа, а бидејќи е малер, нека ми дава цела или ништо. Значи, седиме ја и перо напола и баш го гледаме Наполи, кај што тренерот е пола тренер на Наполи, пола селектор на Словачка, што да прави пола судбина, која перо ми вика: абе Саше, ти го гледам тоа пола Тасевски и си викам: Саше, не знаеш што е градоначалничка фикс вин-вин акробација. Шо бле бета, викам, овој си викам. Слушај перо, прво не е тоа пола Тасевски, туку е преку Тасевски шоу. Затоа што кога би било пола, тогаш би било малку за гледачите, а ова е бе големо, па мора да биде преку, нели, преку Тасевски, значи поголемо е од пола, поголемо е од целото, нели, преку големото. Ако те разбирам, вика перо, значи како зидон на Трамп со Мексико, мора да идеш преку него за да го поминеш. Го гледам вака, го гледам и си викам: можеш да идеш и под зидот, бе? Да, бе, вика перо, можеш, само треба да пазиш на јајцата. Аман, бе, да му ева мосте се јајцата, кажи што ти е тоа градоначалничка фикс вин-вин акробација. Не знаеш, ми вика перо? Не знам, бе, да ти го резнам. Од кај да знам? Знаеш дека внук ми е градоначалник на една скопска општина? Па еден од овие стари вуци, што е неколку мандати градоначалник, им објаснил како да дојдат до голема пара да ја заебат јавноста со фикс акробација во која сигурно лапаат кеш. Не збори, бе, му викам, ја на перо пола на заебанција и уше пола на заебанција. Градоначалници во Македонија и криминал. Кај бе тоа, бе, ај не верувам, викам, Бог да чува. Па све мајките рези се, бе, каков криминал. Вака вика перо. Прво се договараат со некој сумљив инвеститор по можност од doing business или нивните ортаци за некоја огромна локација за која процедурата ќе биде во секој случај незаконска во општината, од гласање во совет до издавање дозволи, дуп, муп, курац, палац и така натаму. И им кажуваат процент да ја бркаат работава. Обично процентот е некаде околу 15% од вкупната инвестиција и почнува целата операција. Градоначалников ја тера работата. Им прави маневри, мести документи, одлуки, комунали, издава решенија и се оди така глатко со кршење закони, се оградува просторот, се гради повеќе од она што е дадено, сите срекни, инвеститорот Кримос и градоначалникот поштен, овој Кримосов цела зграда, градоначалников 15% плюс подмачкени уште некој фактори од Министерство за транспорт и врски по некој инспектор, подписник во урбанизам, клучни советници, за сите да има. Квадрат е бе 2000 евра. Пари има ко говна у канализација, па што има тука спорно, му викам на перо напола, тоа го прават 30 години уназад. Па ти викам, бе, полутасевски дека немаш појма, ми вика. Има иншуранс фикс ситуација, затоа се вика вин-вин акробација.
ако јавноста почне да се буни, ми вика Перо. И некоја институција укине некој документ, Уставен суд укине ДУП, тогаш инвеститорот ја тужи општината и општината му плаќа пенали, изгубена добивка, камати и пак истите пари ги делат со градоначалникот. Бе, му викам да му ба мајката, па да бе, викам како не ми текна, си викам стварно е ова вин-вин ситуација, посебно ако градоначалников и Кримосот си имаат нати го, дај ми го и си се верни другарчиња. И наеднаш гол! Која свика Перо на пола, што се дереш бе, му викам, кој е гол, кај биде гол, кај претрча гол, гола да не е, не бе гол, вика, гол, па гол за Барса бе, не за Наполи. Ме погледна ко да се олеснал за сите гребови на светот и ми вика, ти реков дека ништо не разбираш бе од вин-вин фикс ситуација. Шо не разбирам бе, Перо? Па не разбираш дека тука во кладилницава сум од петокот, а денес е среда. И ова ми е 7-то ливче, а сега не сум веќе женет. Значи сите пари се за мене, а бившата ми жена нека си ја чува дундата цела. Викам да му ба мајката, од денеска му менјам надимак, ќе викам Перо целиот, оти се напуни да ви кажам ко градоначалник. Ако македонизмот е штетен и лош и ако оваа држава треба за се да го слуша калето, тогаш не ни треба ни да имаме држава. Пред некој ден го гледав филмот што го снимаше актерот Шон Пен за време на почетокот на конфликтот Русија-Украина наречен Суперсила. Во филмот авторот се признава дека не сакал да сними филм за војната, туку филм за Зеленски, за неговиот животен пат и славата, за се што подоцна се наметнало како тема, дошло од следот на настаните. Тоа е така со многу документарни филмови кои мора да се прилагодат на реалноста. Во филмот украинците се гордеат со тоа што се посебен народ од Русија, што по случувањата на Мајдан ја започнале својата борба против корумпираните политичари и во таа борба не ги почитувале подпишаните меѓународни договори и се однесувале арогантно кон отварањето на уставот и регулирањето на сите човечки права, меѓу кои најважните тие на русите кои живеат во делови од Украина. Но станува впечатокот од филмот дека американците им го дозволуваат на украинците се она што тука кај нас упорно се обидуваат да го задушат. Тоа е веројатно затоа што им требаат такви за да можат да се борат до последниот украинец. И Шон Пен убаво ја објаснува војната, убаво го објаснува војувањето, дека Западот и Америка го дозираат во вооружувањето на Украина затоа што не сакаат војна НАТО-Русија. Можеби заради фактот што сите НАТО земји секој месец произведуваат муниција за само 3 дена војување, а во Русија се произведува за 1 месец дупла количина. Дека Украина не може да биде членка на НАТО е јасно веќе како бел ден, но затоа слава на Украина и разни борбени песни што тие ги кажуваат за дигање на моралот и вложување во армијата под велот на демократизацијата и борба против проруските олигарси се форсирала значи од 2015 година, значи тоа не е приказно од 2022. На граѓаните им било јасно дека русите еден ден ќе дојдат. И тие живееле со тој факт и се допуштало се да се направи што е спротивно на демократските стандарди на европските устави и правното владење. Дури и се форсирал Зеленски да му се курчи на Путин и да ги одбива договорите во присуство на Меркел и Макрон. Во Македонија тоа се задушува, се форсира поданичкиот однос кон Грција, кон Бугарија, се назија на македонскиот народ, на македонскиот идентитет, правата на граѓаните и се форсира бинационална држава во која ќе владеат албанците иако се малцинство. Значи, исто е, ама и не е исто. Путин. Здравствуй, товариш Путин. Овде секретниот агент Путина с коднијам именем Куров. Куров, товариш Путин. Да, товариш Путин. Куров. Ура! Ура, товариш Путин. Ура! Ура! Путин е бара да, мене како што слушнав на тајното име ми е Куров. Како руски
разузнавач, нели? Абе ме бара, ќе ме чека после кола, ќе ме носат на аеродром Москва, треба да јаваме овој поларни мечки утре. И така, па без мене не му е кеф да јава мечка. Него кај застанавме? Најважно е дека се форсираат тие кои се партнери на Калето и другите земји. И ним им се дава се. Цела моќ да создаваат систем од суди и обвинители, да цицаат пари од буџетот, да купуваат имот. Додека во Украина проруските олигарси се на политички отстрел пред војната, во Македонија албанските националисти и олигарси се форсираат да станат помоćни и побогати. Се тоа низ призмата на неказнивост и политичка поддршка многу слично како во Украина. Украина е напуштила досега околу 7-8 милиони луѓе, што е некаде околу 15% од популацијата. Ова се официјални бројки, најверојатно е преку 12 милиони ја имаат напуштено. А Македонија има дефицит од 300.000 млади кои ја избегаа од економскиот погром, мито и корупција, што е отприлика истиот процент и тоа без војна. Замислете, можеби Русија не е најдобрата земја на светот, можеби историјата не се покажала како голем пријател на Македонија и македонскиот народ, но на што сега и го прават западните земји и Европската унија на Македонија е во најмала рака страшно. Не можеби како војна, но и тука умираат луѓе на разни начини кои не се нормални и не се секојдневни во земјите на Европската унија. Само видете што се протна со европско знаменце, што се случува со квази автопатите, каде се плаќаат милиарди евра, врбување на домашни предавници за грст долари од страна на Западот, лажни ветувања за членство во Унијата за да се случи апсурдот дека на Украина, на земја во војна, која што ја губи војната, разрушена, без 25% од своја територија и дадоа почеток за преговори. Замислете, на Украина и дадоа почеток за преговори со Европската унија. Какви се тоа двојни стандарди? Каква е тоа космичка дволичност, лицемерие? И форсираат тука албанско политичко крило да ја растура полека земјата. Тоа многу кажува за ова дволично однесување. И само се повторува европски вредности. Ми се гади веќе и од сатирата на таа тема. Едноставно се одвратни, но не само кон овој народ. Многу примери има за жални светот, двојни аршини во 21. век, цивилизацијски вредности, развиена демократија, европска демократија, западна демократија, слобода и правда. А во Газа се случува геноцид. Преку 15.000 мртви деца за неколку месеци. Деца само. Европски права, слобода и правда. Курот на Магареново зоолошка. Оне што е мој комшија на лавот. Да му го оправам.